Gledate Republika video podcast. Зошто Европската унија инсистира на решавање на споровите на Балканот? На оваа тема разговараме со Ана Блажевска од Центарот за истражување и креирање политики и Марко Трошановски од Институтот за демократија. Па директно за двајцата. Што Европа добива со решавањето на актуелните проблеми и зошто токму во овој момент? Прво би споменала дека Европа на овој начин, Европската унија го враќа до некаде изгубениот кредибилитет во однос на проширувањето. Од економско-финансиската криза наваму, проширувањето не беше дел од агендата на ЕУ, односно беше на маргините, што ги стави земјите во некоја лимбо ситуација и не стимулираше никакви реални реформи да се спроведат. Во меѓувреме, повеќе играчи кои што претендираат да станат регионални или светски сили, влијаат во регионот, тука пред се би се задржала на економското влијање кое што го зајакнуваат. Од друга страна, ЕУ исто така добива и можност да влијае на тековите во овие процеси, како, например, мигрантската криза. ЕУ добива на некој начин по-реално присуство на овие простори, по-голема можност да го контролира протокот на мигранти. Трошановски, зошто токму во овој момент? Во пресрет на реформите во Европската унија и визијата на Макрон за ЕУ, очигледно е дека консензуалното решавање на споровите, решавање на донесување на одлуки во унијата е нешто што ќе биде во еден дел напуштено, меѓутоа во друг дел се уште ќе остане. И во таа смисла ЕУ не сака да увезува нови конфликти и недоразбирања во себе си, особено имајќи во предвид поляризацијата која што сега е и во Европската и во Европскиот парламент, она што допрва ке се случува со предстојните избори за Европскиот парламент, поляризацијата на ниво на популисти и про, да речеме, европски сили во секоја држава членка. Од тука секоја дополнително дестабилизирање на Унијата не ја оди во корист и затоа инсистира сега, токму тој го стави во стратегијата за проширување, решавање на билатералните спорови пред зашленување. Така, тоа се приоритетите на Европската унија. Ајде сега да видиме какво е влијанието и интересите на САД, Русија и Кина, еве генерално на овие процеси на Балканот. Блажевска. САД и Русија имаат некој видно традиционално присуство на овие простори. Ако гледаме дека откако дојде на власт претседателот Трамп, САД малку се повлекува и дава поголема улога на ЕУ на овие простори. Меѓутоа, можна е интересно влијанието на Кина, која што до скоро не беше присутна во регионот, меѓутоа од 2012-та, со почетокот на иницијативата 16+1, односно процесот на соработка на Кина со земјите од Централна и Источна Европа, Кина е многу присутна во регионот, вложува огромни средства пред се за инфраструктурно поврзување и тоа на некој начин ја мотивира Европската унија да биде поактивна во однос на проширувањето кон овие земји и да им даде некаква реална или барем приближна перспектива за членство. Така, Трошановски. Интересот на САД може би некако видливо е избледнет, меѓутоа допрва, како што и најавија високи представници во Стејт Департментот, тој ќе се зацврствува и зајакнува визави сега нели ова новонастанатиот антагонизам влошениот конфликт помеѓу Русија од една страна и Западот од друга, и токму оваа линија на огнот, Балканот и Источна Европа, тој судир се случува и затоа Соединените Американски држави имаат голем интерес за да бидат присутни и да влијаат во овој регион. Русија економски е апсолутно незначително присутна во целиот регион, неспоредливо со присуството на ЕУ пред се, понатаму и на другите партнери. И голем дел од незиното присуство се должи на манипулативни медиумски содржини кои што го пумпуваат тоа влијание. Особено во Македонија преценето се разбира истото според мене. Што се однесува до Кина, повторно ги обединува сите земји во регионот кои што сакаат да соработуваат и да добиваат ефтини пари од Кина без многу процедури кои што значат транспарентност, отчетност и така натаму.
Тоа е дел од поголемата стратегија на Кина за геополитичка експанзија преку инфраструктура, наречена нели Појас и пат, Belt and Road Initiative. И во таа смисла, парите кои што тука ги пласира, влијанијето кој што го остварува е пред се економско, преку инфраструктура да, меѓутоа ги се освојува полека и банкарскиот сектор, во Македонија е Silk Road банката, потоа пристаништата, долж целото крајбрежје на Европската унија се повеќе и повеќе или стануваат нели акционери, кензите или целосно ги купуваат, автомобилската индустрија полека се освојува, во Германија се купи 10% мислам од Мерцеја со страна на кинетите, што е незамисливо. Така да, влијанието на Кина е економско, меѓутоа со тоа економско влијање секогаш си доаѓа неизбежно политичкото влијање. И затоа Европската унија сака што повеќе да ги интегрира земјите за да се намали оваа економска пенетрација на Кина. Имате из проблеми во Хрватска со 300 милиони евра пари кои што со Европската унија, кои што се финансираа за мостот во што заобиколува Неум, кои што понатаму Хрватска ги додели на кинески изведувачи, што повторно нели само ја зголемува загриженоста на уште еден пример за тоа како пенетрира, колку ефикасна пенетрацијата на Кина во регионот. Доколку Македонија и Грција го спроведат постигнатиот договор со кој престанува да важи привремената спогодба од 1995 година, официјално Скопје веќе нема да има отворени спорови со соседите. Македонија во 2008 го призна и воспостави дипломатски односи со Косово, откако парламентите на двете земји го ратификуваа договорот за демаркација на границата. Пред една година Македонија и Бугарија подпишаа договор за добрососедство, пријателство и соработка. Бугарија инсистираше на овој договор за да ги поддржи македонските евроинтеграции. Договорот со Грција предвидува промена на уставното име на Македонија во Република Северна Македонија, со што Грција нема да ја попречува земјата за членство во НАТО, Европската унија и други меѓународни организации. Македонија минатата година подпиша договор за пријателство со Бугарија, со што ги поттикна процесите на добрососедство. Зошто е клучно сега да се реши спорот со Грција за името? Клучно е поради причината која што споменав на почетокот. Затоа што прво од една страна во рамки на стратегијата за проширување и предстојните реформи во Унија, секои внатрешни недоразбирања само повеќе би ги отежнале предстојните реформи, затоа не сака да си прави проблеми, самата себе си забива трн во здрава нога, што се вели Европската унија. Од друга страна, интересот е и на ново разбуден интерес и свесност кај Грција постои за незината потребата на незината проактивна и поддржувачка улога за евроинтеграцијските процеси во Балканот, во смисла на тоа дека секое незино понатамошно неподдржување на овие процеси го зголемува влијанието на грчките ривали, особено Турција во регионот, и повторно се удира на Грција од глава и ги загрозува незините национални интереси, вклучувајќи го и споровите и со Албанија, и со Македонија тука пред се. Така да, интересот е двостран, на Европската унија е потребен и на Грција исто така. Блажеска. За ЕУ клучно е во овој момент да се решат споровите, затоа што политичката ситуација и во Македонија и во Грција во моментов е многу поповолна. Имаме влада на Сириза и влада на СДСМ. Доколку беа влади на неа демократија и во МРДПМНЕ, ситуацијата видовме дека се одвиваше, се развиваше многу во потежнати услови и постигнување на договор би било многу потешко, ако не и до некаде невозможно. Од друга страна, мислам дека кај нас се создава погрешна перцепција дека сега е клучно да го решиме спорот или нема друга опција и се создава некоја фама на фаталност, наместо да се фокусираме на внатрешните реформи паралелно со процесот на договарање и преговарање со Грција. Мислам дека тоа е многу погрешно затоа што многу рано во самиот процес на преговори ние самите себе се ставаме веќе во подредена ситуација и на некој начин не се фокусираме на она што треба да го направиме.
Секако дека е важно да го решиме според со Грција, секако е дека е важно да добиеме датум за преговори, меѓутоа видовме на последниот совет дека решавањето на според со името нема по автоматизам да ни обезбеди датум за преговори. Она што е клучно во моментов е да се фокусираме на внатрешните реформи, кои што во последните неколку години беа целосно запоставени, паралелно со процесот на решавање на според со Грција, доколку сакаме да имаме било каква европска перспектива. Како Македонија сега да го искористи фокусот еве и на Европската унија и на светските сили во овој актуелен момент? Токму за да се посвети поактивно на реформите, да го искористи искуството и помошта која што различни земји членки би можела да ни ја дадат, експертска, техничка, финансиска и така натаму, за да направи некакви вистински резултати. Сушност, процесот на преговори и членство во ЕУ ние не треба да го доживуваме како цел само по себе, затоа што тоа апсолутно нема да не ги реши проблемите во државата. Туку треба самите да се зафатиме, нашите институции, нашите политичари знаат што треба да се направи, за да покажеме дека напредуваме во процесот и да можеме да започнеме преговори следната година. Доколку гледаме на процесот само како на цел, всушност сме ја промашиле суштината. Доколку наш премиер или министер за надворешни работи седна на масата со Макрон или со кој да е друг државник од Европската унија, тоа сепак нема да ги реши проблемите со кои што се соочуваме во Република Македонија. Затоа, главната мотивација на целиот процес треба да бидат граѓаните, создавање на подобри услови за живот на граѓаните и токму тоа е оно што би требало сега со сето внимание на Европската унија кон нас да го направиме. Трошановски. Се согласувам дека паралелно треба да се одвиваат двата процеси, како на имплементација или забрзување на договорот со Грција, така и внатрешните реформи. Оно што е важно и зашто треба што побрзо да почне на преговори е капацитетот на самите политички елити, но и на граѓаните во оваа земја, да спроведат и да избуткаат реформи за нивно добро. Во таа смисла не се согласувам дека ние тоа самите може да треба да го направиме, и тоа тврдам дека не можеме да го направиме. Со оглед на тоа што три декади се обидуваме да го направиме истото и очигледно е дека на ниво на политичка култура, на ниво на систем, на ниво на интегритет на политичките елити, ние го немаме тој, нити успеавме да го развиеме низ овие три декади по самостојувањето тој капацитет. И затоа ни се потребни процесите на преговори, отварањето на поглавијата што побрзо, бидејќи ситуацијата само повеќе ќе се влошува во насока на заробување на државата. Сум сигурен дека во регионот и натаму постојат нерешени спорови. Србија и Косово се во обид да го спроведат договорот за нормализација на односите. Косово и Црна Гора се договорија околу границата, но демаркацијата се уште не се спроведува на терен. Хрватска е во граничен спор со Црна Гора околу појасот Превлака, а со Босна и Херцеговина околу изградбата на мостот кај Пелешац. Грција и Албанија се спорат околу границата во водите на Јонското море, но и за прашањето на малцинствата. Босна и Херцеговина и Србија имаат спор со Хрватска околу нивниот имот на хрватска територија. Босна и Херцеговина спори и со Србија околу екстрадиција на осудените воени злосторници. Зошто во овој момент е исто битно решавање на споровите меѓу Грција и Албанија околу морското разграничување и околу и меѓу Србија и Косово околу статусот на Косово? Па од истите причини поради кои е важно да се реши според со името, затоа што сите овие земји што ги споменавте, и Албанија и Србија, имаат европска перспектива, меѓутоа доколку не ги решат споровите со земји членки, реално таа перспектива не им е загарантирана.
Дури и кога ќе се почнат преговори, таа перспектива дека членството ќе се случи по неколку години е нереална. Србија започна преговори во 2013 година. Ако продолжат со ова темпо на отварање поглавја, ќе им треба до 2023 да отварат поглавја, па ќе видиме уште неколку години да ги затворат, па потоа да се ратификува протоколот во сите 27 или 28 земји членки. И со самото тоа целиот процес натаму некако се одолговлекува. А ако сакаме земјите да се стават во некаква рамка, во колосек, да кажеме, важно е да се решат споровите во што е можна порана фаза, но паралелно да се работи на реформите за членство. Гледате ли во актуелните околности можност за отварање на нови конфликти на Балканот? Или спорови, може би конфликт е малку пресилен збор? Се разбира. Значи, можности за спорови, напосто на Балканот, за нови спорови секогаш постојат. А главен генератор покрај Косово, Србија, тука конфликтот е исто така и консталациите во Босна и Херцеговина, Федерацијата и Република Српска. Тоа е еден замрзнат конфликт и еден целосно дисфункционален систем, според мене, кој што ќе продуцира конфликти во иднина постојано. Иначе, дека на ниво на културолошки препирки, историски превирања околу интерпретацијата на историски факти и слично, ке има спорови, ке има, меѓутоа не мислам дека тие ке доат на ниво да ги загрозуваат стратешките надворешно политички односи помеѓу земјите, меѓутоа да, Босна и Република Српска се нешто што допрва ке создава нестабилност. Ви благодарам и на двајцата, гледавте Республика, видеоподкаст.